господине Џафери, колега Артан Груби. Многу добро ја испофаливте владата, министрите, што и логички, бидејќи вие сте дел од владеачкото мнозинство. Меѓутоа, ние сме опозиција и не заборавете дека наша должност е да укажуваме на грешките и да критикуваме. Велите дека сега во Македонија слободно се критикува, велите дека има голема транспарентност и така натаму. Ако е така, зошто оставките кои што ги дадоа министрите и замениците министри не ги излегоа на говорница да ги образложат? Да кажат што сработиле. За тоа ние критикуваме. Тоа му е должност и на министерот и на заменикот. До сега бев министер заменик, ова го сработив, меѓутоа, од тие и тие причини си давам оставка. Тоа е отчетност, тоа е транспарентност, ако сакате да се фатите за тие зборови. Велите дека во овие време треба, а и стално, треба лидери и треба решавање на проблемите. Велите дека не е лесно. Точно, не е лесно. И тоа затоа сте се нафатиле да ја водите државата. Зборам Социјалдемократскиот сојуз заедно со ДУИ како коалиционен партнер. И треба да ги решавате проблемите. Тоа ви е работа. Не треба да се жалите. Треба да ги решавате. Не треба цело време да велите: „Ама вие не знам што ни оставивте, ќе видите што ќе направиме.“ Година дена веќе ќе направите кај што владеете со владата на Република Македонија. Треба да испоставите тоа што сте го рекле. Треба да испоставите резултат. А се повеќе и повеќе заличува оваа влада на ке влада. Не е тоа зборче кое што ние го измисливме. Луѓето го гледаат и луѓето се повеќе и повеќе го користат. Од тие причини ние дискутираме сега. Од тие причини бараме одговори и бараме начин да сугерираме на премиерот на владата, да кога веќе прави реконструкција, направи реконструкција во оние сегменти на владата каде што нема резултати. А не само да направи реконструкција заради зголемување на парламентарното мнозинство и тоа да го прикажи дека, ево, ние ги поправаме грешките. Не е проблем. Така сте одлучиле, така работете. Меѓутоа, имајте во предвид дека со поправање на грешките можете да имате напредок, а со камуфлажа и со машкање, да речам, очи на народот, на брзо време ќе се видат резултатите.